Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Денеска и утре втор уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Слободни места има на сите студиски програми освен на општа медицина. Третиот уписен рок е на 17 и 18 септември. Штип одбележува јубилеј 100 години од првата опера изведена во Штип. По тој повод утре гала концерт во Штипскиот центар за култура. Започна изградбата на нова улица, трет влез во село Таринци во должина од 560 метри. Станува збор за проект кој се реализира преку унгарскиот кредит. Во наредниот период ќе започне уредувањето на тротоарите во село Карбинци. Јорданчо Костадинов, предложен кандидат за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ за општина Чешиново Облешево. Митко Костадиновски ќе се бори за градоначалничката фотеља во Виница. Непознати остануваат имињата на кандидатите за општина Кочани и Македонска Каменица. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.